Се очекува отпочнување на реализација на основниот сообраќаен проект за посебен режим на сообраќајот во централното градско подрачје, согласно одлуката од Советот на Општина Битола за измена и дополнување на одлуката за означување на условите и утврдување на режимот на сообраќајот во централното градско подрачје, нешто што подолг временски период претставува проблем заради тесните сокаци кои се припојуваат кон Битолски широк сокак, а веќе една година се работело на овие измени. Промената на режимот на сообраќај во централното градско подрачје ги опфаќа улиците кои што се помеѓу улица Широк сокак како пешачка улица до улица Кузман Јосифовски Питу и од улица Солунска до улица Цар Самуил. Значи, потесното градско подрачје, кој што реално беше голем проблем за сообраќај и едно тесно грло во центарот. Целта на сообраќај на овој проект е да се обезбеди едно оптимално ниво на безбедност и зголемување на нивото на услуга на цел сообраќај. Проектот предвидува промена на сообраќајот и воведување на еднонасочен сообраќај, но дали проблемот со паркирање на возилата ќе биде надминат со воведувањето на новиот режим? Со промената на режимот не може да се опфати паркирање во овој дел, пошто конфигурацијата на улиците и на теренот не ни дозволува и затоа се воведува и еднонасочен режим на некои улици. Во графичкиот дел е добро објаснето, кој што е поставен на веб страната на Општина Битола. Плюс се воведува зона 30, значи за побезбедно движење и на пешаци и на возила. Оваа одлука влегува во сила со денот на донесување и ќе се објави во Службен гласник на Општина Битола.